Противејќи се на одлуката на Министерството за култура со Националната установа Центар за култура Антон Панов од Струмица да раководи професор по физкултура, носителите на дејност во театарскиот сектор од оваа установа излегоа на протести и бараат оваа одлука да се преиспита. Со цел да го свртат вниманието на јавноста, тие формираа иницијативата Култура или физкултура. Што е спорно во оваа одлука и која е целта на оваа иницијатива, разговараме со актерите Анкица Бенинова, добар ден, Ванчо Василев и Стојан Велков. Во оваа дебата очекуваме да ни се вклучи и директорот Васил Бубев, кој не може да остане во целост на дебатата, меѓутоа на самиот почеток ќе го сослушаме неговиот став. Тој има неодложни обврски и го гледаме тука на екранот. Значи, добар ден, Васил Бубев. Овие актери тука кај нас во студиото се дело од оваа иницијатива Култура или физкултура. Тие се противат на одлуката вие да раководите со оваа институција, сметајќи дека немате доволно, не сте компетентен, иако Министерката за култура вели дека формално правни пречки за тоа нема. Ајде да одиме со тоа дали вие се чувствувате подготвен. Излегува и некои документи во јавноста за вашата биографија која одела во пријавата до Министерството за култура, за вашите активности и поврзаноста со култура, независно од вашето образование. Дали вие се чувствувате подготвен да раководите со оваа институција? Повелете. Да, зборуваме за институција. Да. Центар за култура, така како што кажавте, институција. Таму има 57 работени. Има повеќе сектори. Една работа. Потоа има административно-технички персонал, има хигиено-технички персонал. Така да институцијата е составена од три сектори и сите три сектори треба да си ја обават работата по програмите на Министерството за култура. А директорот, носителот на дејността, носителот на раководителот, менеджерот, е пропишен по закони, кои што закони не се измислени од сега, таму се пропишани сите работи кои што треба да ги одоволува еден менеджер, така, директор на останува. Така, така, тоа не е спорно. Дали вие, каква визија имате за оваа институција? Што наведовте во програмата за наредните две години, како сте назначен? Што очекувате, како ја замислувате, што би реализирале како програма? Само се слуша. Значи, што ќе реализирате од програмата? Која вие ја... Се уште програма. Од вашата програма, што ја доставивте, кога... Вие веројатно доставивте некаква програма со пријавата во Министерство за култура пред вашето назначување. Околу идејата и концептот и визијата на оваа институција во кој правец ке оди. Програмата е доставена по сите програмски активности кои ќе се одредени од самата држава, од самото Министерство и секако ќе се предводам на сите тие. И главна цел ќе ми биде да ги подобриме условите за сите вработени таму во основата, за да може да се реализираат сите програми кои што ги чекаме, се още ги чекаме од Министерството. Значи, сакам пак да кажам, дека работата на директорот, на менеджерот, е да ја води целосно националната управа, ја застапува основата и одговара за материално-финансиското работење. Значи, помнувам сега кои се работите на директорот. Донесот годишни програми за работа на националната установа по предходно согласност на управниот одбор. Значи, да не ги спомнам още се други такви. Дали, например, сте запознаени во минатата година колку представи се реализирани во овој центар? Значи, јас сум запознаен со се и затоа сум дојден тука, сум конкурирал на место каде што сум мислел дека тука ќе обавам целосна работа, менеджерам целосна работа на Центра за култура Антон Панов Струмица. И такви незадоволства од дел на вработени лични чувства, мислам дека воопшто не се потребни. Јас сум тука за да може
сите да воспоставиме на работна атмосфера и да реализираме програма на Министерството. И не би сакал вака сега да прашувам, значи, сега работно време, тие са луѓе работени во Центар за култура Антон Банов. И сите сме запознани, сите знаеме дека во ова време на пандемија немаше нити активности некои. Па... Да, добро, но сега тоа не е тема на оваа дебата. Ние треба да започнеме со работа како што треба. Се зависно од условите кои ќе ни видат. А кога велите услови, на што точно мислите? На какви услови? Не се добри условите во Центарот за култура? Инфраструктурно има проблеми? Значи, комплетно зборувам со условите за време на пандемија, мерките и сите други... А мислите условите што не може да се реализираат проекти, да? Слабо се слушам, слабо слушам. Дали сакате уште нешто да додадете или може би да останете уште некоја минута во дебата да ги се слушате? Ма велите дека слабо се слушаме? Само сакам да додадам, само да додадам нешто, што е многу важно. Сите во институцијата си имат своји работни задачи. Значи, работни задачи. Работните задачи произлегуваат од систематизацијата во институцијата. Таа систематизација е усвоена од сите фактори. Значи, сакам само да прочитам дел, да ви кажам дел од работните задачи на актерите. Значи, актерите имат своји работни задачи. Другите сектори си имат своја работа, да не навлегувам во тоа. Значи, тоа нема никаква поврзаност дали директорот треба да биде актер или од друга сфера на образование. Секој образование е тврдено по закон. Но менеджерските способности и менеджерските сертификати по пат на разни искуства треба да се земат во обзир. Кога велите менеджерски сертификати, убаво ве слушнав, да, што сте ги приложила независно од вашето формално образование, професор по физкултура. Дали мислите на оние дипломи, каде што е наведена никаква работа со кореографија на студио, Валецко студио не, Газели? Какви сертификати поседуват? Сертификатите кај што се гледат моите, сертификатите кои што покажуват поминати менеджерски обуки, поминати обуки за јавни набавки, поминати разни други сертификати, тоа не се прикажани бева на порталите на групата. Така да покажани се потврди и некои работи кои што може да се толку значат. Па видете, најзначени се затоа што се потребни за вашата поврзаност со културната дејност. Имено тоа е дел од критериумот на пријавата која е доставена. Дека вие имате некаква реализирано некаква активност, проекти во културата. Што точно работел? Кои се конкретно значи, проектите? Точно каква допирна точка сте имале вие со културата пред да станете директор на оваа национална установа со голема традиција во Струмица? Значи, тоа имало кое да го процени и доставени се сите материјали кои што можам да го процени тоа комисијата која била за таа работа одведена во Министерството. Мислам дека овде нема потреба да се дебатира на таа тема, затоа што таму кој што требало, таму се доставени за да таа комисија донесе правилна одлука. Значи, тоа е законски објавен оглас на кој што се јаснично постапив како што постапив на тој конкурс и резултатот од конкурс е тој како што е во моментот. Може да поставиме. Добро, ако видите, значи ако останувате на дебатата, еве некој може да ви постави прашање, еве тука ќе почнеме од Стоен, може да ви постави дополнително прашање или ќе останете на изјавата. Јас се извинувам, но вистина требаше веќе да биде присутен нешто одложив за состанок од шо мине. Народе, јас сакам да ви дадам, ете, мој мислење, мој став и неколку, што, ете, би послужило вам таму во емисијата, баш.
Така не може да бидам присутен повеќе. Колку што ве разбрав, заклучивте со тоа дека на оваа тема не треба да се дебатира околу вашата компетентност, дека тоа го проценила комисијата за култура и дека едноставно одлуката останува кај нив и евентуалниот диалог кој би се продолжил на оваа тема треба да оди на адреса на Министерството за култура. Дали добро ве разбрав? Да, на еден начин. Да. На еден начин, на еден начин така нешто. Но, пак ти кажа, ние сме тука сите за да работеме за Центар за култура Антон Панов Струмица. Си продолжи со работа и со уште по-добра работа. Менеджерските работи се на директорот, а внатре работите на вработените по сектори и по области се утврдени по систематизација, пак ти повторам, која систематизација се предводи по колективни договори, по закони за култура, и така на таму. Сите ние треба се гледаме тука работата. А Васил Бубев, многу ви благодарам. Ние ќе продолжиме со дебатата, секако за жал нема да имате можност да реплицирате, но веројатно тоа ќе можеме да го направиме во некоја друга прилика ако сметате дека е потребно. Ви благодарам многу. Стојан Вилков, се обиде да се вклучиш. Кој ќе беше прашањето кое ќе беше адресирано до Бубев? Па вака, јас нека се оценат луѓето колку господинот Бубев е компетентен и колку има визија за да води културна институција, по тоа што го кажа. Поред мене ни едно прашање не одговори директно, на кое беше повикан, а се суштински беа прашањата. Так. Моето прашање ќе беше кој е тој проект во областта на културата или кои се тие проекти што тој ги водел или учествувал во нив да бидат толку издржани и да тежат за да тој може да биде поставен за директор на културна институција која има три сектори како што и самиот каже. Која? Значи, тоа е непознато во јавноста. Значи, не е познато, вели го докажал своето културно работење како кореограф преку приложени договори за соработка со Балетско студио Газели. Докажал дека училиштето Гоце Делчев од Обштината Василево, каде што бил директор, добивало плакети и дипломи за учество на Струмичкиот карневал. А приложил и благодарница за Обштината за учество на културната манифестација Денови на празот. Дали е ова, всушност, културна манифестација? Ве молам, па... Што ме тоа наведено како таква... Мислам, да беше цела ситуација во државата посериозна, ова ќе мисневме дека е некој скетч од некоја група што прави за фрканци на сметка на државата или сакајќи нешто да искритикува. Значи, ова, кога само ќе го прочитате, без да знаете што се случува и кои се тие, колку се сериозни тие институции за да можат да дадат правец на некој да биде директор, е само по себе смешно. Мислам, цела држава се смее на тоа, на изборот, неговите приложени документи и на изборот на комисијата, која всушност ги верификувала тие документи и кажала дека да, тоа е доволно да се биде директор на една национална културна останова со три сектори. Анкица Бенинова, повелете, баш ако може да се надоврземе и околу тоа што целата одговорност, колку што разбравме сите, пага сега на комисијата за култура. Значи, вака, кога станува збор за комисијата, прво што сакам да кажам е дека некои работи се сваќаат лично. Значи, ние немаме ништо против лично господинот Васил Бубев. Ние имаме против тоа што самата комисија некако прегледала низ прсти и видела некакви документи што за нас се смешни и навредливи, дури и безобразни. Мислам, не од страна на Васил Бубев. Тој може да си прати што сака. Така, конкурира и смета дека е доволно едуциран за да води таква институција. Но, комисијата при Министерство за култура, кога ги видела тие документи, од типот на диплома од празијада, без навреда на самата манифестација, но такви дипломи можам и јас да добијам како, не знам, некој што ја водел, например, манифестацијата и јас сум директен учесник, значи треба, според мене, да има директно делување во културата, а не некако волонтерски. Искуство во менеджерство во културата. Сега тој рече дека приложил и други документи во Министерство за култура како менеджер, меѓутоа не знаеме дали се однесуваат на културата. Може би имал фудбалски тим некаков локален водел. Не нешто слично. Не, не сум воопшто малициозна, меѓутоа, нели? Тоа може да биде менеджерска работа ако сте тренер, менеджерството е едно, да. Но менеджерството во културата е сосема друга работа, се согласувам. Заради познавање малце пошироко на естетики и на јазикот на уметниците, да речам. Треба да се познава
почнала. Да. За да можеме ние да се разбираме. Не е само менеджерските способности да ги имам јас. Имам менеджерски способности според мене и можам да водам здравство. Так. Ќе умре пола Македонија. Не пола, секако. Цела. А тоа не сакам да се случи така. Так. А Ванчо Василев, вие бивте со Стојан Вилков да разговарате во Министерството за култура. Велите го прекинуваме диалогот со Министерката за култура. А Васил Бубев повторно ве насочи там. Значи, да. Диалог со Васил Бубев нема да имате. Тој вели дека нема простор за дебата. Вие го, диалогот прекинува со Министерката за култура. Зошто? Што таа ви рече кога бивте таму? Значи, сакам да кажам... И еве малку повеќе околу најавноста. Не е јасно колку кандидати имало по пријавата. Значи, точно зашто станува збор дека институцијата 3,5 години раководел веде директор. Еве малку да се вратиме на назад со настаните пред доаѓањето на кадарот Васил Бубев. Значи, нашата институција беше водена 3,5 години од ВД директор, кој што беше назначуван 7 пати поред на функција ВД директор. И подоцна ние разгравме, самата министерка Стефовска ни информира дека добила совет од антикорупцијска комисија дека не може повеќе да го назначува за ВД директор и дека треба да се распише конкурс. Таа конкурсот го распишува на 1 декември 2020, конкурсот завршува на 15. Ние некаде... Од Иструмица сепак мал град, не е Нью Йорк. Некаде на 5 декември ние добиваме информација од случајни наши пријатели дека веќе има избрано директор и тоа е Васил Бубев. Ние бевме во шок и неверување. Ние како носители на дејност АВС многу не потресе. Ние седнавме, се собравме сите и се обративме со едно писмо до Министерката за култура. Се со цел, ако тоа, не дај Боже, стане вистина, да насочиме дека на нашата институција и е потребно кадар кој што ќе биде професионалец и кој што ќе знае како да ја води куќата. Ние тоа писмо го доставивме, добивме и повратница дека писмото веќе е стигнато во Министерство за култура, но во нашите средби понатаму со Министерството, министерката рече дека тоа писмо никогаш не стигнало до неа. Значи, ние добивме информација исто дека има 3 кандидати. Едниот е, нели, веќе избраниот кандидат Васил Бубев. Една наша колешка Оливера Мансбарт, која е дипломирана актерка и е веќе 20 години и повеќе редовен член на ансамблот. И Јасмина Пијаманова, која е магистар на катедрата на УНЕСКО во Белград. Значи, доста компетентна личност која доаѓа од независна сцена, која што има работено повеќе од 10 години менеджирање во културни проекти. Значи, добар кадар. Што се случува понатаму? Во јануари, Министерката ја донесе одлуката Васил Бубев да биде назначен за генерален директор и ние бевме крајно револтирани зашто тројцата кандидати, значи имаш актер кој што е член на ансамблот, имаш менеджер, назначуваш професор по физкултура, кој што до вчера бил директор на градинка, а порано бил директор на училиште. Што има училиштето и градинката допирни точки со културата? И баравме нашето прво барање до Министерството, кога излеговме на пресконференција, е барање за отповикување на одлуката од конкурсот, барање за назначување на ВД директор, се со цел ние да не бидеме една блокирана институција и распишување на конкурс во најкраток можен рок. И побаравме лична средба со цел таа да ни ги ислуша нашите барања и нашето незадоволство кое датира малку и поназад во времето. Ние добивме одговор од министерката дека таа нема да не прими, току ќе не прими незината советничка за драмска дејност госпоѓата Јасмина Никулски. Во рок од 24 часа министерката ненадејно од за нас нејасни причини министерката да ја смени одлуката, да си ја смени цела агента и да ни рече дојдете на 3 февруари во 11 часот, јас вас ќе ве примам. Ние отидовме кај министерката, бевме пречекани многу срдечно, топло, значи ништо лошо од таа страна. И кога почевме ние да експлицираме, министерката, нејзината советничка исто, ни кажа дека формално правно работите се чисти. Дека министерката нема никаков правен сомнеш и правна причина да ја отповика таа одлука. И рече, ајде да си дадеме време до понеделник и да го избереме заеднички најдоброто решение. Дојде фамозниот понеделник, решение не се случи.
Како решение, ако го сметаме, ни го прати националниот координатор за култура во владата Роберт Алагиозовски, кој што Роберт Алагиозовски ни го испорача повторно ставот на министерката дека не постојат формално правни причини, дека господинот е чист и дека ние треба да бидеме среќни што тој ќе назначи раководители на сите сектори и дека тој само ќе менеджира и ќе ги подобрува условите за работа. Ние ништо не прифативме за тоа што нас ни треба човек, пак ќе кажам, со визија, со професионални капацитети и габарити да води три ансамбли. Значи, ние сме драмска дејност, кои сме носители на дејноста, плюс има музичко-сценски сектор, плюс галериски сектор. Значи, институцијата е толку многу специфична и не може да ја води според нас и според здравиот разум, не може да ја води било кој. Понатаму ние излеговме на протести. Имавме еден протест во Струмица, имавме втор протест во Скопје. Министерката повторно не прими после протестот, одржаниот протест пред Министерството за култура и министерката повторно на нас ни го испорача ставот, формално, правно, се е чисто и јасно. Ние побаравме тогаш достап за според Законот за слободен пристап на информации и барање во поднесената документација на избраниот кандидат. Таа за во рок на два дена ни ја достави информацијата, ги видовме ние сите документи и делот тие документи ние почнавме да ги објавуваме. Какви критериуми исполни господинот Бубев за да води институција која што има и традиција? Нашиот театар постои 72 години веќе. Мислам. Така, сега за ова, како што одлучувала комисијата, па редно е да ги напоменеме кои се луѓето кои одлучиле за ова. Раководител на Одделението за Центри за култура, фолклор и музичко-сценска дејност е Лјумтурије Зајази. Потоа Ивана Ристич како член, таа е виш соработник и администратор во ова одделение за административно-управни архивски работи и Ана Кардула, така помлад соработник во одделението за административни и управни административно-правни архивски работи во секторот за општи работи на Министерството за култура. Овие три личности се тие кои практично одлучиле ги разгледале овие тројца кандидати за директор и одлучиле така како што одлучиле. Сега, дали е спорен формално правниот момент? Како што велите, вие сте револтирани затоа што е нешто друго во прашање. Очекувате од овие два силни против кандидати на Бубев дека може би можеле да добиете како драмски сектор многу повеќе импулс за работа, би добиле некаква нели насока во кој правецки од институцијата. Кој вам вие раководител на тој дел или зашто рекол Алагиозовски ќе постави на секоја сектор поддавно раководител? Ние и сега си имаме раководител на драмска дејност, си има раководител на музичко-сценска дејност и тоа не е никаква екстра услуга. Тоа беше најавено нешто као специјално, а тој по статут на институцијата е дека ние мораме да имаме уметнички директор и раководители на сите три сектора. Тоа беше кажано во насока да како компензација на тоа што не сакаме генералниот директор да биде човекот професор по физкултура. Зошто? Затоа што тој ги дава налозите, насоките, зрачењето, визијата цела. Со кој, како тој директор ќе седне да разговара со еден режисер, со еден уметник, како тој ќе во која насока ќе им дава налози да работат самите раководители на секторите. Кога тој, значи ако сакаме само генералниот директор да не биде извршувач на функцијата директор или подпишувач, не мора да биде баш тој човек. Мислам тоа ли го пишуваше во конкурсот на министерството? Конкурсот на министерството е јасен, тие по многу основи го прекршиле конкурсот. Дали со кој ум и разум комисијата, министерката е, па и целото министерство, кои треба да не водат, кои треба да ја водат практично културата во Македонија, назначува човек кој е целосно неадекватен за таа функција, имајќи предвид дека двете други кандидатки не биле ни повикани на разговор, затоа што едната кандидатка немала поднесено документ дека го познава англискиот јазик, а другата кандидатка исто така го немала тој документ и дека е учесник, дека е вработена во културата. Значи, кога јас би бил министер, би рекол, добро, трите кандидати ги немаат тие документи, да. Но ајде да ги видам
да ги собрам луѓето, да видам што умносат, да ја видам нивната програма, да можам да видам дали можам јас лично и комисијата да проценам дали некој од овие е адекватен и способен реално да ја води таа институција. Прво и основно, зошто тоа интервју не се случи? Ќе гледаме се како е по законот, ако не е по закон препишено интервју, значи кое, и министерката и комисијата имаат право, дури и ако не се сите документи приложени, да ги викнат и да разговараат со тие луѓе. Па не можете судбина на луѓе, на 60 луѓе вработени да решавате само затоа што некој поднел безобразни документи во врска со тоа дека водел манифестација и учествувал во некакви... Сега не сакам никого да навредам, а тоа нема врска никаква со водење на културна институција, баш кашто нема врска со стратегијата на државата што ја поставува 2018-2022. Тоа ли пишува во стратегијата? Такви ли менеджери нас треба да не водат? Апсолутно е безобразно тоа што се случи. Уште повеќе не е прв пат, коментиравме малку пред емисија, дека и во Титово, во Центар за култура е назначен човек исто физкултурец, каратист. Да, така, каратист. Да. Да. Не, јас сакам да кажам нешто, например, окей, нека ги има сите документи и нека е правно издржано и се. Каде е моралот? Како ние ќе ја водиме културата ако ставаме луѓе со несоодветно образование? Значи, не е битно само Центарот за култура да се... Да, факт е дека е битно и дека работиме во мизерни услови. Сме имале премиери на минус 9 и на плюс 55. Но, не е само тоа проблемот да се реши инфраструктурно, да имаме ние услови, добре, а такви приледби... Тоа го знаеме и сега и тоа да се знаеме. Тоа мора да се случи. Ние од 2009-та ми се чини, бараме нешто, не вака јавно и со гнев. Значи, бараме да се подобрат условите, да се подобри менеджирањето на институцијата заради тоа што сите ние имаме желба за повеќе да работиме, а не како што кажа господинот, еве вие сега во работно време. Мислам, што имам јас сега да работам? Каква работна задача ќе ми даде господинот кога програмата не е излезена? Нема програма од Министерство за култура по која што јас би имала проба. Како прво така, треба да знаете дека нашето нашето работно време е флексибилно, дека ние немаме 8 сати да садиме компир или не знам што. Секако, мислам актерите во театрите на тој начин функционираат. Ние и дома работиме. Ако имате проби па ќе бидете таму и со дедови и со ноки. Не, тоа многу луѓе не го разбират, но еве јас да кажам. Така, и сега овој револт практично што велите долго време има институцијата на некој начин проблеми и ова ја прели чашата. Да. И сега што понатаму? Значи, каде мислите дека... Дали ќе успеете во ваша битка? Што е следниот чекор? Значи, ние веќе преземавме конкретни чекори. Имаме поднесено представка до Антикорупцијската комисија и таа представка ја темелиме на фактот што добивме од одговор од правната служба на Министерството за култура дека... Двете кандидатки не биле повикани на интервју затоа што не поседувале комплетна документација, а во документацијата и во пријавата на господинот Бубев се забележува дека тој нема доставено на денот на пријава доказ дека е обштествено културно познат работник и дека накнадно Министерството на 29. декември му испреќа допис во која бара во рок од 3 дена да биде доставено тој доказ. Значи, тоа е веќе фаворизација. Правење превид, зашто не е направено за другите кандидати, туку за него. А од Министерството слушнавме став дека вчера излегува со став дека тоа е дозволено кога они ќе виделе дека нешто има сумнителни моменти, така беше нагласено. Значи, тука веќе се отвара многу чудни настоки во конкурсот, во изборот на кандидатот. Значи, самата комисија веќе излегува со став дека нешто се посомневала. Така да мислам дека апелирам до Антикорупцијската комисија да ако може побрзо да се зафати со решавање на нашата представка, затоа што ние 3 недели, откако е назначен господинот Бубев, ние немаме никаква активност. Значи, нашата институција е комплетно блокирана. Значи, тие докази што биле приложени кога изразила сомнеш комисијата, приложените докази се слики, фотографии и видеа, каде што ново назначениот директор е сликан со видни функционери во градот Струмица. Од локално ниво функционери, да. Каде што е
фотографиран на отварање на детска градинка во населено место таму и таму. Тоа е дело од значи... документација за неговата обштествена културна работа, да, така? Да, да, така, тоа е. Значи, и покрај тоа што имале со мене, сакам да кажам, приложил целосно неадекватни документи. Уште посолнителни фото... да, документи. И да. Тука комисијата се фатила, одредила, да, добро е тоа. Супер е. Предоснова на фотографијата каде што отварат градинка. Да, да, речеме, да, едно од работите, не може, интервју, за дека, например, снимено интервју од локална телевизија, дека паркингот, паркинг средствата, 1% од паркинг средствата, ќе се приложат во градинката, ќе се дадат во градинката. И што има тука менеджерско култура? Добре, според ова, се извинувам, излигува дека тој единствено имал положен од сертификат за познавање на англиски јазик, TOEFL? Да. Да, да, да. Иритира насоката во која Министерството запнало за правно-формалните да. Односи. Кога бевме на средбата, им поставивме прашање на министерката и на правникот кој ја оправдуваше целата постапка, им поставивме прашање, дали, кога вие лично би имале фирма или сдружение за култура, од трите избрани кандидати, дали вие би го поставиле човекот кој е физкултурец? И не ни даде одговор. Сакам да укажем на тоа дека треба да престанеме да не се повикуваме на професионалноста и здравиот разум. Значи, треба да престанеме да ги гледаме и одлуките, политичките одлуки, да ги гледаме како исправни. Прво, најправен, тоа мора да се смени во нашите глави. Затоа што, заради такви одлуки, постојано, еве ке зборувам само за културата, да не излезе дека зборуваме за нешто што е надвор од темата на емисијата, заради таквите одлуки, постојано одиме во надолна линија. Така, ме разбирате? Тоа е поврзаност на ништата тука. Не така, можеме не можете да се оградиме едното од другото. Кувар да ви дојде во емисијата да ви биде раководител или директор. Така, значи, има некој природен ред на нештата, кој што мора да почнуваме да го запазуваме. Особено во Министерство за култура, каде што културата е многу значајна во цела, во цело едно битисување. Имате ли овака еден општ впечаток дека културата точно во изминатиот период, не зборувам за времето на пандемијата, каде што оневозможена на некој начин вашата работа, зборувам за години, може би 3 или 4 години назад, во кој правец се движи вака широката слика на културата? Како ви е впечатокот? Имавме 4 менеджери од оваа владејачка структура, значи се сменија 4 министри за култура, ова е четврт министр за култура. Ништо не се сменило да можеме да осетиме дека еве преку нашата работа. Да. Правиме проекти, се прават представи, 3 представи правиме финансирани од министерството. Со тие представи, значи не само за последните 4 години, зборувам сега и за последните 15 години. Никој директор досега или веде не успел да и однесе една представа на релевантен фестивал, каде што, знаејќи го квалитетот, се, ние правиме, може би еднаш во 3 години, ќе имаме многу добра представа, каде што можеме реално, да, без срам да се представиме. Менеджирањето, да. Значи, менеджирањето треба да го направи. Се нема сенс. Значи, да. Во таа насока немаме никакво подобрување, не гледаме за цела ситуација. Ма не, генерално, целата култура, да, во изминатиот период, оди во само надолна линија. Значи, да, во последните години не се случило представа, не во Струмички театар, туку на ниво на Македонија, кој што ќе биде на некое европско ниво или која ќе посети некој европски фестивал, па луѓето ќе се вратат со некоја значајна награда. Кај нас се сведува на функција на фамилијата тате, бате, јас, значи наградите исто се даваат под клуч, значи на фестивалите се знае кој треба, пред да почнат фестивалите се знае кој треба да земе награда. И нашата иницијатива беше и точно тоа, да тргнеме да ја департизираме културата, како што е и напишано во Националната стратегија за култура. Зашто мора директор на театар да биде од некоја партија? Зашто морат фестивалите да ги водат луѓето од партијата? Да. Дали ние, нели, имаме факултет за драмски уметности? Значи, освен актери и режисери на факултет за драмски уметности се има катедра за продукција. Зашто не дадеме шанса на тие кадри кои што излегуваат од тамо да водат фестивал или да водат театарска институција или филхармонија или опера или балет?
каде се тие кадри што излегуваат? Така, ова, да речеме, навидум, може би помалку важно прашање. Во моментов Министерството за култура е со големи главобулки, таму се, се чешлат проектите, околу 600 проекти на Министерството за култура. Ги се под истрага на финансиската полиција, веројатно дека тоа не е баш пријатно во овој момент за Министерството за култура. Многу културни работници негодуваат. Во музичката дино знаете што се случува, голем дел од нив не може да имаат настапи и така натаму, значи скратени се парите за голем дел од работата и во филмската дејност. Како и да, ова наведум една мала иницијатива култура или физкултура отвори многу прашања, баш конкретно и во насока на тоа колку е културата партизирана, колку менаџерите како господинот Бубев одбиваат дебата на крајот на криштата, тоа беше една недемократска реченица, ќе се дозволам да заклучам. Вашата битка продолжува, вие останувате на ставот, да. Значи нема да се откажете, нема, додека не добиете одговори на некои прашања. Да. Така, и... сакаме да ги поздравиме сите 320, над 320, може би сега и 350 поддржувачи, кои јавно од областта на културата, работници од областта на културата, ни дадоа поддршка. И поверува дека оваа иницијатива е практично нешто кое суштински може да ги смени работите, тргнувајќи од нашиот личен проблем. И во таа насока ќе одиме до крај со нашите барања, а тоа е промена на директор, на новозначениот директор, и распишување на нов јавен конкурс за директор. И третата работа е да се постави, додека тоа трае, да се постави веде директор од редот на носителите на дејност. За да може некако да почнеме нормално да функционираме, да излеземе од таа спурена состојба која се, во која се наоѓа културата, воопшто во целата држава. Велков, Бенинова и Василев, многу ви благодарам што дојдовте денес, ке бевте наши гости. Жал ми е што не можевте да дебатирате директно со директорот, меѓутоа тоа беше негова одлука. И се надавам на некој позитивен исход. Благодарам. Голема благодарност и до вас.